Се наоѓаме во моето школо за джентлмени или како што мојот гостин би рекол Скола ди синьори или да синьори. Се наоѓаме во срцето на Скопје во еден автентичен италијански ресторан каде што јас како вистински джентлмен ќе ви кажам како вие да ја привлечете вашата понежна половина доколку сакате да ја освоите, со кои намирници и како да стигнете до незиното срце преку храната, затоа што не заборавајте. До срцето се стига преку устата пред се, преку храната. Човекот е тоа што јаде. Затоа, Баже, повели. Баже почна. Джино, дали може да ни објасниш што Баже ќе ни прави сега? Види, Баже, кога јас се отворила ово ресторан, пред 24 години, Баже беа веќе ради тука. Оно беа деца, беа колку години има? 16 години прилика. Оно ради тука. Кога ја го купи ово ресторан, го промени све и останува Баже и нешто други на работа кај мене. Други после мора да ги менјат, зашто не беше Баже останува. И Баже сега е најдобар кувар што може да имамо на Европа. Зашто оно 24 години, оно беше една парентези на друго место, лошо место. И после дошло назад кај мене и ја има 7 куварници тука. И најдобри куварници што може да имам нашо ресторан. Баш ми е мило. Пијачере е мио или задоволството е мое, така да, драги мои кандидати што сакате да бидете джентлмени, имате прилика да учите од еден од најдобрите. Значи, видов се ставија 3 различни врсти на паста. Дали може да ни кажете што се стави внатре точно? Алора се прави, прво се прави равиоли, веќе си ставено на вода. Алора, равиоли со џолта тиква, со бутер, салвија и орес. Салвија и орес. Да, салвија е нешто италијанско. Кога сум дошол во Македонија, и едно нешто ке може да го кажеш. Орма има една мала парче на куќа, има една мала парче земја. Орма зима од Италија едно дрво салвија и го сади. После газда ми пусти еден човек да чисти трава, да чисти. Прво оно зема ова салвија и го фрли. Зашто не знае што е. Што е, да, баш така. Мајко мила. Ова што го во моментот што го прави, тоа е ваше производство, тука се прави, нели? Вие ги месите тестенините. Да. Тука, алора, тука имамо њоки, тортелини, равиоли со спанаке и равиоли со џолта тиква. Ова е наша производња. Ови со свежи е наша производња. Ова е фабричка производња што ја купи во Италија. Значи сепак е италијанска роба. Да, ова е фарфале, спагети, пене и фузили. Супер. И нешто друго може се прави наша тестенини, се прави кај со таљателе наше. И после најдобро ние правимо наше малтаљати се вика. Се прави с фолија од тестенини свежа. Така? Тенка, се сече којо, зашто не е важно да биде перфектно као фабричка. Се спрема една коска пармезан. И унутре на пармезан се прави да. кашо и пепе. Тоа е поезија. Поезија. Да. Е, одлично. Значи, имаме тука 3 различни вкусови, за вкусови не се дискутира, така да секој може што сака да си одбере и да го направи ова се традиционални италијански рецепти, значи не заборавајте, ова се древни италијански рецепти кои што ги правеле големите италијански шармери за своите дами. Така да учете. Имате од што да учите затоа што во школа за джентлмени е навистина едно и единствено ке нас. Значи, еве, тука можете да пратите што точно се случува. Што ставаме? Имаме ореви, имаме макдоналдс, имаме лук. Имаме. Ово сосе е бутер, салвија и ореви. Ставко за проба. Да. Ние имамо еден купе рецептури. Така. Ова се основно. Гостиш кој дојде кај нас, што мизли имаме. Баш така.
Единствено тука од сите ресторани каде што можам да кажем дека тука има аутентико олио пиканте, значи автентично луто масло. Ja mislim ke samo ovo je pravo italijansko restoran. Так. Едните гледам дека се при крај и баш ми е жал што вие нема да го вкусите, ова ќе го вкусам јас, но еве имате процес како се прави да можете да си ги направите дома и да пробате и да видите. Значи ова е тањир за три врсти на паста. Да. Значи можете да освоите 3 жени, не една со ова. Добро. Dođe čovjek со 3 žene, može. Така да тоа сакам да кажам, да. Или 3 пати да го освоите срцето на жената, затоа што не заборавајте, жената се освојува секој ден одново и одново. Не заборавајте, не е лесно да се биде џентлмен. Дали може да се освои срцето на жена со храна, со добар рецепт? Vidi, koga se jade dobro, celo telo menja malce. Celo telo je podobar. Так. Je podobro mozog, je podobro, sve je podobro koga se jade dobro. Koga ima jedno mesto, gde site so ljuti, gde se jade lošo, kao porano koga so došlo u Makedonija, che se dava da jade roba ste kuvena pred 2-3 dana. Ako zborimo za kultura, ja ne sum arrogante koga kaže che moj restoran menja malce mentalitete u Makedonija za hranu. Zašto kaj nas je sve espresso. Gosti dojde, porača, posle 10 minuti kojina je gotova sa nešto toplo, spremeno v momentu. Spremeno v momentu, to je važno koga se jade. После ова ќе ви дадам еден мал совет со оваа прекрасна храна, какво вино да се напиете, но за тоа ќе ме почекате малку за следниот мој муавет што ќе го продолжам со сеньор Джино. Човек може да научи оноку колку што сака да украде. Така да ова што ние ви го понудуваме можете да си го крадете, запишете, уште еднаш изгледате емисијата и така натаму. Vidi, imitacija je imitacija, originale je originale. Така е, секогаш е така. Но како што кажавме, искуството е еден од најдобрите учители, така да... Сега са готови приви 3 танjiri, što može proba, tak, okej. To je to. Hvala Baže. Баже, ти благодарам, навистина ми беше чест што ете имав можност да гледам и нешто да поднаучам од најдобриот. Ти благодарам.